Добро вечер. Точно пред три дена беше денот кога се одбележуваше најубавиот јазик на светот, а тој е македонскиот. И некако би го парафразирала најголемиот македонец, кога е јазикот во прашање, тоа е почитуваниот Блаже Конески, кој што рекол дека јазикот е нашата татковина. Треба да го чуваме, да го негуваме и да го сакаме, како што си ја сакаме татковината, како наш дом, како огниште и како куќа. Мене ми е многу драго што овде не само што зборуваме на македонски, туку пееме исклучиво на македонски. Оти, ако ние не го правиме тоа, нема кој друг. Ви благодарам за тоа што сте на фреквенцијата каде што се пее само на македонски, а песната, што таа може, ниту една друга уметност не може. Да рани, да заплаче, да насмее и вечно да остане. Ке си отидат оние кои што еднаш пееле, ке ги остават песните, ке дојдат некои други, ке ги остават песните, а песните ке живеат само ако се пеат. И мене ми е драго што токму мисијата на македонското талент шоу е таа, да не ги забораваме македонските песни и токму заради тоа даваме можност и на најмладите, и на најдецата, меѓуто и на оние повозрасните, кои што од срце и од душа ја носат македонската песна на најубавиот мајчин јазик на светот, тоа е македонскиот. Добро дојдовте во уште една емисија од третата сезона на македонското талент шоу. Јас сум Анита Дајава, ве поздравувам во моје име, во име на целата продукција на Интелевизија Импродукција и секако во име на овие млади уметници, Бојан Здравевски, Дарко Здравевски или попознати како Здраве Мјузик и дечкото со виолината, кој што е нежен како и што е таа, Кристијан Јовановски. Еден аплауз ке ве молам за овие музичари, млади, надежни деца кои што работат, творат. Здраве Мјузик веќе има направено неколку композиции, поточно Бојан. И секако децата се тука да ги поддржат и децата и возрастните и да дадат една добра причина да останете на оваа фреквенција, бидејќи време е за македонска музика. Што ме надпреварување и што ме талент шоу, тоа значи дека мора да има некој кој што ќе го оцени нивниот настап, ќе им даде некој совет во однос на она што ќе го донесат овдека на оваа сцена. Вечер ви имаме четворица артисти. Луѓе кои што исто така си ја сакаат македонската музика, како што си го сакаат и животот, а тоа го докажуваат бидејќи добар дел од нивниот живот, не потрошиле, туку и живеале со македонската музика. Најнапред добро вечер за Сашко Митев, струмичонец кој што долги години е и со песната, и вокалист, и инструменталист, магистер по фолклористика. Во моментов, а тој момент трае малку подолго и дел од нашата институционална гордост, тој е ансамблот Танец. Сашко, добро ни дојде. Добро вечер, добро ве најдов и од срце ти благодарам за ова прекрасно излагање. Да ти кажам, супер се чувствувам, се надевам дека ќе имаме одлична емисија. Благодарам уште еднаш. Јас сум сигурна во тоа, ти благодарам што си тука, човек кој што пее, пишува и ноти, пишува и текстови, и аранжман. Помнам, тоа беше на еден лешочки фестивал. Ке имаме мовет да си направиме и да го слушнеме и Сашов, да ги представиме останатите членови на жири комисијата. Дамата, за мене секогаш девојчот и некој никогаш не старе. Знаете, она кога ќе видите некој, па не треба ништо да ви прозбори, а вие сте веќе насмеани. Тоа таа го може со незината појава, звездата што ја дала мајка и татко, си ја носи и ќе си ја носи додека е овде. И мене ми е многу драго што, иако е релативно млада, зад себе има веќе неколку албуми, долги години е на македонската сцена, а секој еден сака да ја слуша, да ужива во незината песна, затоа што одлично си ја работи својата работа. Еден аплауз и едно добро вечер за Стојне Николова. Ви благодарам. Добро вечер од мене, добро вечер Анита, ти благодарам на убавите зборови. Од тебе не очекувам ни помалку. Навистина секогаш преубаво настапуваш и ги нели најавуваш твоите гости или жирито и така натаму. Јас вечерва сум во една поинаква улога и навистина ми е драго поради тоа и ќе се присетам на времето кога јас започнав да се занимавам со музика. И им посакувам на сите учесници среќа оваа вечер. Ти благодарам, Стојне, за тоа што си вечерва заедно со нас. Твоите совети сигурна сум дека ќе им бидат добре дојдени, бидејќи ништо не е лесно, ама ако си има срце, храброст и упорност, нема можности успехот да биде изоставен. Добро вечер за уште еден успешен човек, би рекла жива енциклопедија кога е музиката во прашање.
еден од редките гости, односно членови на жирито Кајнас, а кој што некогаш бил член на македонската влада. Дел од Министерството за внатрешни работи, професор на факултетот за безбедност, а како што тој самиот знае да каже, а во слободно време свирам хармоника. Неговата скромност е оваа реченица, меѓутоа тоа е човек срце планина кој што на вистина создава, твори, не знам веќе со кого се уште нема соработувано и вечерва е во нашето жири, ем како жири, за да ги подучи помладите, затоа што е неуморен и вечерва ќе презентираме и нешто ново. Добро вечер за професорот Гоце Џуклевски. Добре ни дојдовте. Благодарам. Благодарам, Анета. Јас на вистина се чувствувам многу пријатно кога сум во Интелевизија. Јас Интелевизија веќе ја чувствувам како мој втор дом. Мислам дека правиме нешто убаво со заеднички сили, правиме една благородна и хумана мисија, помагаме на млади луѓе да им го отвориме патот, онај вистинскиот пат кон едноставно негување на македонската музика, а со тоа едноставно ќе оттргнеме од заборав македонската музика. Ете, за почеток нека биде толку, уште еднаш благодарам за поканата. Ви благодарам, само да не заборам едното оро, бидејќи две ќе промовираме оваа вечер. Премиерно ќе одат во етерот овде во Македонија, во Австралија, во Америка, секаде каде што допира сигнал од Интелевизија. Едното го запомнив, беше ново пајдушко, а другото пајдушко, како беше? Така? А другото е интересно оро за музичкиот еснаф, посветено на сите музичари пред се во Охрид, пошто потекнувам од овај крај, така? Но и на сите музичари од Македонија, без разлика каде живеат или работат. Како се викаше орото само? Оро за музичкиот еснаф. Оро за музичкиот еснаф. Кени ги отсвирите оваа вечер. Ви благодарам уште една што сте вечерва со нас. И добро вечер за мојот драг колега, одличен соработник, човек кој што исто така си ја знае работата, музичар, композитор, продуцент, аранжер, директор на фестивал, кој што ужива во она што го работи и навистина создаде и допрва ќе создава музика која што ќе остане и она што е надвор од музиката, знам дека многу сака да скија. Дали имаше слободно време да скија оваа година, ќе го прашаме веднаш. Добро вечер за нашиот Бобан Мојсовски. Добро вечер од мене. Многу убава најава, Анита. Оваа година одма ќе ти кажам не скијав и многу ми е криво, но се надевам дека ќе падне температура, ќе падне малку снег, па ќе имам среќа да скијам. Ако не ти бега летото, па ќе пливаш. Е, за пливање. У секој случај ти благодарам. Благодарам до Интелевизија што ми доверија да бидам јас дел од ово жири. И се надавам дека ќе реагираме како што треба. Ќе ги така куражиме младиве таленти. Ќе им помогнеме околу нивниот почеток, околу нивната кариера. Ќе им укажеме околу вредностите нивни. И така натака. Со Џукле се договориме, ќе бидеме лош и добар полицајец, а ќе видиме само кој ќе биде лош, кој ќе биде добар. Џукле, некев да го прашам за пасош. Пошто тој си е професионално полицајец, ама јас морам да бидам исто. Сакав да го прашам за пасош и само Џукле, дали има нови документи? Аз дали имам? Да. Немам. Добро. Толку само тоа ме интересираше. Благодарам на одговорот. И пред да започнеме, Мојсо, бидејќи оваа емисија оди на 24-ти, сабота. Роса фестивалот е на 5-ти, тоа е значи многу краток период од еметувањето, од твоето гостување. Сакам да те прашам дали се е подготвено, бидејќи си уметнички директор. Мислам дека тоа е една навистина голема одговорност, бидејќи мора тоа да се филтрира до максимум, да се донесе на сцена она што е најдобро да се слушне и секако и да се види. Технички се е подготвено. Остануваме уште со аранжманите и со песничките да завршиме неделава, да ги скомплетираме и да направиме список распоред. Другото се под контрола. Спремни сме. Ти благодарам многу и само кога сме кај Роса, ќе ве молам еден аплауз за Бојан Здравески, затоа што овој дечко има композиција која што е примена на Роса фестивал, ќе ја пее нашиот Благојче Трајковски, кој што ќе ни биде исто така гостин, меѓутоа може би за емисија 2, една убава песна која што ни дозволија да се слушне и Благојче нели да се изгради на свој пат во музиката, она што го одбрал. И доволно зборувам, завршувам со зборување, барем во овој дел, време е за нашите кандидати. Оваа вечер ги имаме тројца. Едниот ни доаѓа од Скопје, едниот од Прилеп и третиот од Прилеп. Ке почнеме со момчето кое што ни доаѓа од метрополата ни Македонска. Има 31 година, завршил медицинско образование, физиотерапевт. Во моментов тоа не го работи, работи во А1. Го сака животот, ја сака природата, го сака фудбалот, трчањето и патувањето.
Ќе ве молам еден аплауз за Христијан Пешовски, кој што ќе ја отвори оваа надпреварувачка вечер, а ќе ни ја пее Оди Звездо. Христијан, повели. Добро вечер. Ќе ве молиме за Христијан. Слушај, кој би рекол дека медицина имаш учен овде дека застани од оваа страна? Ај добре ни дојде. Пред било што да каже жирито, само каже ми бидејќи медицина средно, физиотерапевт, имаш искуство некое, го работиш тоа и денес или не? Мало искуство, мало. Пракса. Да. Во еден работиш, значи ги масираш ресивери. Да, по-големо искуство. Така. Ајде сега да слушнеме што има жирито да каже во однос на твојата прва песна и првиот настап. Ќе започнеме со Стојне. Стојне, повели. Добро, може.
Би сакала да го прашам, Кристијан, дали некогаш имаш, си имал настапи до сега? Дали си пеел? Конкретно вакви настапи не сум. Не зборам за на телевизија, вака, како, не знам, гостувања, контакт со публика. Приватни завод. Само приватни? Аха. Мене генерално ми беше окей, твојата изведба на оваа песна, интонацијски беше генерално точен. Се гледа дека немаш кој знае колкаво искуство, да кажам, ама тоа се учи. Што да кажам? Работи на себе, многу ми беше здрвен на сцена. Сцената вара... Мала трема. Малце по... Знам дека има трема. Па и тремата не поминува така лесно. Јас и ден денес која ќе настапувам имам трема, посебно која ќе се уклучат камерите, ама тоа, тремата треба да научиме да знаеме да ја контролираме. Тоа е многу битно. Ние да владееме со неа, не таа со нас. Што ја ти посакам? Ти посакувам среќа, работи на себе. Благодарам. Ти благодарам, Стојне. Сашко Повели. Добро вечер, Кристијан. Добро вечер. Па, исто како Стојне се согласувам, јас дека, знаеш, се гледаше дека имаш малку трема, тоа се приметува, меѓутоа, знаеш како, некогаш тремата е и добра да ја имам во одредена доза. Знаеш, не е добро, па и да кажеме, немам јас трема, па да се пуштиме да... Не се така. Убаво е човек кога има трема, меѓутоа пак како што каже колешката да можеме ние да ја владееме тремата, не да не обладува она на нас. Интонативно мене лично ми се допадна. Точно си пееш прецизно, меѓутоа малку повеќе украшчиња, кое што нормално тоа со тек на времето си доаѓа само по себе. Искуство, така е. Искуството си го прави своето, сцената си го прави своето. Битно е што си интонативно многу точен и прецизен. Тоа е добро. Да се така е. Се друго е работа и само работа. Ти посакувам искрено среќа и успех во благодарам. Шоуто. Благодарам. Професоре, повелете. Благодарам, Анита. Па добро, во основа и јас сум задоволен од твојот настав, Христијан. Се разбира, имам некои мали забелешки, но тоа не е ништо страшно, со тек на време тоа ќе се поправи. Според мене, малку се недостасува емоција. Македонските песни, ако е ова ново компонирана, сепак е македонска и отпејана е од едно од најубавите грла од Наум Петровски, ако не се лажам. Значи, малку повеќе украси, малку повеќе емоција, оте емоцијата е многу значења при изведба, особено на македонската песна. На почетокот во првата строфа малку мене ми бегаше интонативно, но не е што ништо страшно. Јас го поврзувам со тремата, си го прави своето, што го кажа моите предходници. Главно ритмички добро си стоиш, што е многу битно. Значи интонативно и ритмички ако стоиш добро, тогаш ние во теоријата на музиката викаме дека ти поседуваш така наречена музичка интелигенција. Ти посакувам успех понатаму. Благодарам. Мојсовски Повели. Здраво. Добро, се слушаме. Христијан, јас одека сум напишал све што вие кажа. Точен, боја солидна, трема, крајеви, вибрато нема. Види како Рима го кажав тоа. Меѓутоа, за тремата највише збориме за тебе. Тремата е најголемиот блокатор на украшињата што ги бараше колегата наш таму и на вибратото кој што излага на крај. Значи, тремата е најбитна работа. Углавном, точен, боја имаш убава, ми се допаѓа. А стој не вика да си мрдал мот се поише, не мора наум, не мрда ич на оваа песна. Па добро, нема да биде наум. Ама нема он да биде. А друго, имаше некои украси, краевите некогаш, не сите краеви, убаво ги завршуваше. Ги завршуваше, меѓутоа самата трема му ги блокира. Затоа опушти се. Опушти слободно. Покажи ни дека не можеш емоција да даеш ако имаш трема, знаеш? И самата емоција, грлото кој ќе го опушти, дава крај, завршеток убав. Знаеш, да можеш да, е така, да го пушти, да лепти. Углавном, супер, ми се допаѓа. Благодарам, Повели, благодарам. На своето место микрофонот на нашиот следен кандидат. Ако Кристијан имаше трема,
ова момче може би тоа се должи на неговите 18, мислам дека тремата го изеде. Воздухот му го зема, барем на пробата, јас се надевам дека од петни жили ќе се потруди да се избори со неа, може би не да ја победи, меѓутоа да ја даде барем отпор. Неговото име е Даниел Црвенковски, ни доаѓа, односно се извинувам, неговото име е Давид Црвенковски, ни доаѓа од Прилеп, има 18 години, го сака животот, ги сака и тој патувањата, ги сака и песните и тоа многу, и дел е од црковен хор. Штом пее во црковен хор, замислете колку добар глас треба да има. Еден аплауз да го охрабриме и тремата баре малку да ја избркаме. Давид повели. Слушнавме и Давид. Од оваа страна те молам, душо, застани. Дај раката пулсо да измрам. Страшно. Добар си? Сега си, кога заврши пењето, супер си. Да. Добро. Ајде да слушнаме што има да каже жирито, професоре Павелет. Благодарам, Анита. Најправи ќе почнем со убавите нешта. Според мене, Давид прво има убаво име, и навистина
се гордеам што има такво име, уште еден од моите внуци се вика Давид. Но тоа да го ставиме на страна, но тоа што реков дека ќе ги кажам убавите работи, значи ти си шармантно момче, камерата тебе те сака, или ние што викаме охриджани тебе, камерата те љуби. Но недостасува, значи од ова што го слушнав и што го гледав, јас се разбирам и твојата младост, ама недостасува, значи имаш проблем со дистонацијата, овој со интонацијата, значи дистонираш скоро цело време и недостасува енергија во пеењето. Тоа е многу битно, многу значајно е. Сето друго да го тргнеме на страна, значи не се плаши, опушти се. Енергијата ако ја нема и истото значи во и за музичарите, инструменталисти, некој на пример свири доста коректно, но е нема енергијата и тоа е млитаво и тоа не е многу пријатно ниту за гледање, ниту за слушање. Значи, повторувам, имаш проблем со интонацијата, ќе мора и ритмиката, да. А тоа се многу два значени елементи за да бидеш добар пејач. Ако ја немаш ритмиката и ако тоа интонативно стоиш лошо, тогаш е тоа проблем. Но ти си младо момче, јас ти посакувам по-добра иднина и да работиш, да вежбаш, веројатно ќе има потреба да работиш и со професор кој што предава пеење, соло пеење, може би ќе имаш по-добри резултати понатаму. Од мене толку. Благодарам, професоре. Мојсовски. Давид, колку години имаш? 18. 18. Каде учиш? Заврши. А не, заврши матуран, помина? Под Прилеп, знам дека ја разбрав. Давид и Голијат, убаво име, една убава битка, каде што Давид најмалиот го победи најголемиот. Храброст. Да ти кажам, Давид, ќе видам многу суров. Ја мислам дека со музика не треба да се занимаваш. Во тебе може да има се друго, убаво момче си, да, меѓутоа за музика мислам дека Бог не дал толку талент колку што треба за, барем за основа, за почеток. Интонација, ритам, нема ништо. Жал ми е. Благодарам, Мојсо. Стојна. Давид е навистина преубаво момче. Има тоа нешто кај него. Може слободно да се занимава со манекенство, например. Јас мислам дека би бил одличен таму. Ќе го кажам исто како тоа што го кажа и моите колеги, значи интонативно не беше точен, ритмички, знаеш и сам, се надавам. Ти посакувам да се пробаш во нешто друго. И јас верувам дека ќе бидеш успешен. Зошто има нешто така недостижно, нешто мистериозно кај тебе? Харизма, да, баш така. За занимавање со, не знам, со јавна професија. Например, може Стојни да те земе во спот? Е, так. Пошто да. И фали убаво дете за спот. Може би знае да играм, а не се опушти вечерва да видиме. Знаеш ли да играш? Па не. Не? На свадби не играш? Се жалам. Ти благодарам, Стојне. Сашко, повели. Добро вечер, Давид. Ќе се сложам и јас прекрасно име. Убаво име, ствар. Многу тебе те преовладува тремата, значи дефинитивно тоа се гледа и по пулсот тука ти го осеќам дека ти беше ептен забрзан. Нема потреба од толку трема и толку имаш значи за време на целото пеење ти беше толку сериозен што нема потреба. Веќе кога излегуваш на сцена барем на крај кога заврши песната се насмеа и имаш прекрасен осмех. Знаеш? За време на целото пеење да се смееше, наски ни дадеше една поблага слика тука, барам за малко. Се согласувам, имаш голем проблем со интонацијата и со ритмиката. Ти посакувам многу успех. И да се смееш повеќе. Да видеш малку по-насмев. Ете така, имаш прекрасна насмевка. Да, значи нема потреба од толку трема. Навистина. Ви благодарам. Повели во тој дел од студиото. Микрофонот дај го на следниот наш прилепченец, кој што е роден исто така во Прилеп, меѓутоа некоја година порано од Давид. Има 30 години.
Неговото име е Христијан Алексовски. Освен тоа што пее, знае и да свири на синтесайзер. Вели дека со музиката е откако што помни за себе, односно од кога ги имал годините на дете. И многу ми се свија кога го прашав, кажи ми нешто карактеристично за тебе. Вели, не само што јас сум кејфлија и што си правам кејф на душата, туку каде и да запеам, се околу мене игра и се весели. Тоа е една од оние најбитни карактеристики, ако веќе сте одлучиле, сцената да биде дел од вашето секојдневие. Еден аплауз ке ве молам за него, заборавив што ке ни пее, ама ке слушнете. Ајде. Добро вечер. Алексовски. Ајде, добро ни дојде и ти. Добро ве најдов. И да бидеме побрзи и поекспедитивни, веднаш одиме со жирито. Мојсовски, повели. Здраво, Христијан. Здраво. Свири сајзера. Да. Колеги сме, добро? Да.
Затоа што свири сајзер, затоа и кревите ти се малце сајзерски. До века ќе сум јас бекиреа, љубовџија, треба да биде јаа, ра-ра-ра-ха. Као што сакаш да свириш, така пееш. Тука треба да внимаваш на тоа, да работиш на вибрато, на краевите, нели, да има едно убаво вибрато, како што прави на тоа бендер, да... така треба да заврши, нели? Иначе, горе-доле, точен си интонативно, и да внимаваш малку на играњето ритмички, барем да се движиш, знаеш, да не биде така празно. Супер си, само напред. Благодарам, Мојсо. Сашко Повел. Добро вечер, Христијан и од мене. Добро се вечер. Согласувам со Мојсо дека малку околу движењето да се потрудиш да ти биде во ритм, знаеш, и плускањето. Све ја што кажав на почеток, све од мене зимаат. Да, па не, се при... Усно препишуваат, усно. Да, усно препишуваат. Стој не се меша у секоја манджа, стој не ти да. Интонативно си добар, ми се допаѓа. Вибратото се согласувам дека треба да малко да го исчистиш. И така, ти посакувам среќа и многу успех. Ала. Професоре? Добро. Христијан, јас сум запишал дека ритмички во основа добро стоиш. Малку според мене интонативно на почеток имаше проблем. Ти недостасува малку енергија во пењето и мене малку назално ми пееше. Обиди се тоа да го исчистиш колку можеш во иднина. Во ти назалното пење, значи на нос малку пење. Оно што го кажа Мојсо, тоа си држи место да не се повторувам. Значи на краевите имаш проблем, интонативно малку пењаш или несно го пееш, а тоа што е назалното, обиди се да го исчистиш колку можеш понатаму. Сега некои од пејачите си пеат цел живот назално, тоа е и стил на пење, ама ако можеш да го исчистиш тоа, ќе биде подобро заради вокалот, да ти биде појасен, почист. Тоа е многу битно, еве Сашиќе се согласи. Јас на многу музичари им викам свирете уметнички, значи не свирете свадбарски, ако свири свадбарски, тогаш недостасува оно што го викаме ние, значи академски пристап кон музиката. Тој кој што свири во танец знае што е академски пристап во музиката. Значи, единствен национален ансамбл во Македонија е танец кој што свири уметнички и кој што има академски пристап кон музиката. Ние сите треба да се стремиме за да унапредиме македонската народна музика, значи да се стремиме кон повисоки врови, а тоа е поврзано, реков, значи со уметничкиот пристап кон изведувањето, дали е тоа пејач или музичар. Има прекрасни музичари кои што технички стојат многу добро, ама што викаат скопјани прљаво, кој ќе влезе во студио да снима, тогаш ќе дојде до израз тоа нечистотијата и честопати некои не можат ни да снимаат. Ако го снимаат, тоа што го снимаат не е добро. Така и во пењето. Значи, труди се гласот да ти видиш колку можно по-јасно, по-кристално чисто. Е така, од мене тоа ти е како сугестија, а ти другото го оставам на тебе. Благодарам. Стој не повели уште тебе да те слушнеме. Па јас се согласувам со моите колеги. Малце по-строги бевме за Христијана. Дали дека тој има веќе некое искуство или по возрастен е, па, да. Па колега ние веќе работи со музика. Да, работи со музика, има повеќе искуство и затоа може да разбере повеќе. Тоа намерно. Да, навистина се е добронамерно. Секоја критика е добронамерна, треба и така да се свати. Христијан, јас би ти посакала успех и работи на себе, веќе си изграден пејач, да кажеш. Благодарам. Ти благодарам, Христијан, повели седни си таму. А во продолжение, време е за еден герден, кој што е нанижен во штип. Вообичаено бисерите секогаш се поврзуваат со Охрид, меѓутоа ние оваа вечер имаме 4 прекрасни дами, 4 прекрасни бисерни грла кои што го нанижале герданот, како што е името на нивната група. По име се тоа прекрасни господи, секоја со своја животна приказна, а она што ги обединува сите 4
е македонската песна, македонската игра и без оглед што долго имаат изодено во животот, не се откажуваат од она што е нивна душа и нивна крв, а тоа е македонската песна. Ке ве молам еден аплауз за Герданот од Штип, а ги слушаме со песната «Каде си тргнала кито». Аплауз! Аплауз, аплауз за нашиот Герден од Штип, овие четири прекрасни дами, вака да застанам во средина. Ке се обидам да ги представам, мислам дека ги запамтив. Господја Виолета, потоа господја Снежана, господја Софија и господја Надица. Добре ни дојдовте, многу ми е драго што Штипската душа преку оваа песна ја донесовте во Охрид, а преку Интелевизија во Австралија, Америка и секаде онаму каде што се сака и каде што се слуша македонската песна. Господја Софија, некаде околу 3 години сте заедно,
Прво морам да кажам дека преубаво ми изгледате и многу ми е кејф кога ќе се потруди некој на сцена да доликува онака како што сцената бара. Кажете ми прво за фастанчињава. Ова некој имате од вас четирите што е задолжен за гардеробата или сите си размислувате така? Да, прво задолжена ни е Виолета за гардеробата, па после сите се служуваме и се договараме и така. Ептен сте ми убави. Кога е задолжена госпоѓа Виолета за гардеробата од она што го дискутиравме пред да застанеме овде или да се вклучат камерите? Ми рековте дека не ве поврзува само песната, туку години години предходно и македонската игра, односно македонските ора. Тоа значи што? Тоа значи дека сме играорки 15 години, значи повеќе од 15 години, трите, а Софија 20 години во хорското пеење. И така спонтано се собравме, почнавме заедно да ја представуваме нашата прекрасна музика, зашто едното без другото не иде. Ни играта без песната, ни песната без играта. Ако играта го разубавува срцето, а песната разгалува душата. Значи тоа е заедничка љубов. Многу убаво кажано, мене ми е многу драго што се дружите, по збор 2 и со останатите членки. Кажете ми, вие во однос на она што се нарекува игра, кога би требале да одберете само едно, помеѓу игра и песна, што би одбрале? Во моментот песната. Да, песната ја лечи душата. Така си е, да. Да. Кажете ми, како реагира публиката на вас? Ајде да ќе ја прашам господја Надис. Публиката е воодушевена затоа што негуваме староградски народни песни, да ги подсетиме повозрасните генерации на оно што е поминато и што било убаво, а на младите да им доловиме еден сегмент од некогаш како се живеело, како се пеело, како се младите сакале и така. Токму така, секоја песна си има своја приказна и мене, мислам дека заради тоа ни се убави македонските песни, бидејќи во многумина од тие песни, особено овие старите, нели, години и векови пред ние да постоиме, опишувале еден живот, опишувале реалност и заради тоа се толку посебни и толку најубави на свет, како што сте ми ви оваа вечер. Јас ви благодарам многу што ни дојдовте овде, ви посакувам и понатаму да се дружите, да не се откажете никогаш, се дури ве држи снага и грло од македонската песна и добро ќе биде барем некој од Штип, не мора да е од Штип, од било кој дел од Македонија, вака четири убави другарки да се соберат и да го работат она што вие го работите. Ви благодарам, ви посакувам многу здравје, поздрави праќаме до сите оние кои што не следат. Господја Софија, што е она што сега ќе ве слушнеме за крај? Ја слушнавме Кита, а сега ќе ја слушнеме? Јана. Така, толку убави македонски имења за секоја од неа песна, пееме за Јана. Аплауз ќе ве молам за нашиот Штипски Гердан. Уживајте. Ја на грло за болело.
Аплауз, аплауз за нашиот професор. Повелете седнете си во жири и продолжете вашата работа. Ова беше новото пајдушко кое што го најавивме пред малку, а време е да продолжиме со нашите надпреварувачи. Веднаш одиме по истиот редослед. Вечер в емисијата ја отвори момчето кое што ни доаѓа од Скопје, има 30 години. Неговото име е Христијан Пешовски, а овој пат го слушаме, се подсетуваме на вечниот Тоше и Усни на усни. Аплауз малку. Да те наречам, долго срце ми крадеш, а никако да се предадеш. Ти си моја срна, шума е душава, цела ноќ бегаш и пред зори заспива. Усни на усни, дивка музика, раце во око си, колку си убава, очи во очи, рај во душата, срце во срце, срце, сакај ме најмила. Прв пат сонувам буден, одам низ полет звездено. Ти си бескрајно моја, царство си љубовно. Тука нема време, луѓе и правила. Тука сме ние на чекоро вечноста. Усни на усни, дивка музика, раце во око си, колку си убава, очи во душата, срце во срце, сакај ме најмила. Усни на усни, дивка музика, раце во око си, колку си убава, срце во срце, сакај ме најмила. Аплауз, аплауз за Христијан и на вистина една песна која што вечно ќе остане и на која што сите ние и со радост и со тага се подсетуваме, бидејќи ја отпеа единствениот Тоше. Како си ти лично задоволен, пред да ја прашам жири комисијата? Задоволен. 4+. Ајде да слушнеме што ќе ни кажат почитуваните гости, членовите на жири и комисијата. Сашко, повели. Кој би рекол дека е доктор? Искрено да кажам, мене ми се допаѓа твојата боја на гласот. И сега малку ми фали тој уметничкиот дел, тоа, знаеш, сценското понашање на однесување на изведбата. Ти посакувам да си поработиш малку повеќе на гласот, затоа што имаш добар глас, пак ќе кажам. Ти посакувам многу успех. Овиднина. Благодарам. Професоре? Па, според моето мислење, ова втората песна по-добро ја отпеја во однос на првата твоја. Јас сум во основа задоволен од твојот настап.
Еве приметувам дека ти лежи забавната музика, значи продолжи се си пееш, дури според мојата уфце ова втората песна повеќе ти лежи него првата, мислам забавна песна повеќе ти лежи него народната. Немам некои посебни замерки, продолжи си понатаму да си работиш. Во основа јас сум задоволен од тоа што го слушнав од тебе. Ти посакувам успех понатаму. Благодарам. Мојсовски. Христијан, мене искрено ми се допаѓа повеќе како поп пееш него фолк. И ја би ти препорачал да пливаш во тие води. Ми фали контакт со публиката. Во овој случај сме ние публиката. Пееш песна од Тоша Прески кој што има многу емоција. Фали емоција во пеењето. Да ни покажеш колко е љубовта таа, устни на устни. Таа е многу убава песна. Во моментов, нели, што си ја пел, и ми фали емоција во тоа пеење и контактот према нас. Да ни кажеш што сакаш да ни кажеш. Работи на тоа. И ти препорачувам поп да пееш повеќе него фолк. Стојне. Благодарам. За прв пат нема да се сложам со моите колеги. Јас мислам дека повеќе ти лежи фолк музика. Некако бојата на гласот, тие сите орнаменти, тие украси, по мене ликуваат на фолк музика. Забавната музика се пее малце почисто, сега баш не испеа како забавна. Посебно дека дали песната дека е од Тоше, па ние сме навикнати да ја слушаме така, не знам што е, но како и да е, одлично пливаш и во двете бранши, да не се разбераме погрешно. Нијанси се во прашање. Стојне, да те подсетам, Тоше беше фолк поп пејач. Да, ама тој многу добро ги делеше стиловите. Ама првиот, да, добро се, првиот. Тој многу добро ги делеше. Првиот меѓу поп пејачите кои што внесе фолк елементи во музиката, да, во поп. И во забавната имаше, и во забавната. Да, затоа он неслучајно одбрал тука е. Меѓутоа според тоа што нема вибрато и нема техника многу, поише ќе му лежи поп да пее. Тој нека се одлучи, може да бира. Така да. Добро е кога има можност за избор, токму така. Да, ви благодарам, да повели седни си на своето место. Е сега, што да кажам, започнавме со тројца надпреварувачи и мене ми е многу жал што во меѓувреме нашиот втор надпреварувач се откажа. Едноставно, најверојатно, бидејќи знаете дека жири комисијата е искрена, преискрена, со советите кои што му ги даде, му кажа, нели можеш да работиш се друго, само не музика. И добро е што тоа дојде до него, меѓутоа ми е жал што замина. И ние продолжуваме со нашиот трет надпреварувач. Неговото име е Христијан Алексовски. Ни доаѓа од Прилеп, има 30 години, а го слушаме со Сношти сакав да ти дојдам. Аплауз! Вечера на тоа вино црвено, па вре будало. На таја сладка вечера, на тоа вино црвено, па вре будало. Thank you.
ti. Lošo vreme ne zahvati. Svitla rosa zarosi, pivko vetre poduvna, ne može vda dojda. Svitla rosa zarosi, pivko vetre poduvna, ne može vda dojda. Isplašiš, kaj me ne da, ne dojdiš, labre budalo. Odro sada se isplašiš, kaj me ne da, ne dojdiš, labre budalo. Hvala. Аплауз, аплауз за Христија. И додека се движам натаму, слушајќи ги зборовите на песната, бидејќи ти си од Прилепа, знаеме дека е Прилеп, нели градот херој, песна ви имаше некако каков јунак ти ќе бидеш. Може ли за себе да кажеш дека си јунак? Па да. Со што го оправдуваш тоа? Или со што го објаснуваш? Па, на храброст. Немам страх. Од ништо не се плашиш? Па се не баш од ништо. О, кој е твојот најголем страх? Од роса, ако не се исплаши од дошт, значи јунак. Јунак. Да, да, оправдано. Ти благодарам. Професоре, повелете. Благодарам, Анита. Па добро, јас имам печаток дека првата песна ја отпеа по-добро, Христијан. Во основа, немам некои посебни замерки за тоа што имам да ти го кажам, да ти го кажи во првата песна, после првата песна, мислам. Тоа си е стил твој на пеење. И искрено кажано, малко ми смета тоа, знаеш, не си многу јасен со вокалот, но добро, со работа се се постигнува. Не става и премногу до сега оваа песна, така ги разликуваш и тие украси, и тие мелизми. Македонската песна си бара, еве, слушај ги, нека ти биде мој совет, слушај ги, значи, доените на македонската народна песна, Александар Сариевски, слушај го. Колку имаше чистина во тоа и во тој глас. Еве, од помладите слушај го Наум Петрски. И да не ги набројувам сега. Значи, труди се да секој збор да се слушне точно, прецизно. И тоа е во основа. Другото се надохрадува со работа. Тоа. Малко ми пееш, сега ќе бидам искрен, јас бирам зборови да не те навредам. Тако сум по природа. Сватбарски ми пееш. Значи, ние овдека се пак работиме телевизија. Синтесайзерот, значи, професор. Да. Сватбарски ми пееш. Повеќе. И слушај го и танец. Слушај го танец како пеат таму пејачите и тоа, како се вика, овој, пејачката група и така. Значи, колко е можно почисто. Само така, на тој начин, че унапредиме македонската музика. Ви благодарам, Стојне Повели. За мене беше подобар во првата песна. Оваа песна некако многу ми ги кратеше тие, како да ти објаснам. Испе му. Сношти сакав да ти дојдам. Така, малце по да ги да ги развлекува, не знам. А он ги, сношти ги сечеш некако, не ли? И одсечно и ми ги испеа, да. И како да се бореше цело време со микрофонот. Нели? Некако мене така ми се чинеше, не знам на колегите. Ама, во главно, окей. Благодарам. Сашко? Христијан, добро вечер. Добро вечер. Се согласувам дека
првата песна некако повеќе ти голем бекри од Марјан Коцев. Предпоставувам многу повеќе имаш слушано песната и добро ти беше легната, меѓутоа вакам на моменти ми сфалшируваше, посебно овие краевите, та последните тонови издржани ти забегуваа малку интонативно. А се согласувам со професорот дека знаеш да го избегнуваме тоа свадбарското, сепак како се трудиме да излеземе на сцена да си биде уметничка. Да, добро, да. Кафанско е, не е свадбарско. Да. Како и да е. Да. Убава прекрасна македонска песна. Сношти сака да ти дојдам. Како што кажува самиот текст, да се испее јуначки, убаво издржано. Супер беше, ти посакавам многу среќа. Благодарам. Боба Неполј. Христијан, не знам колку ги разбра моите колеги, меко пеење бара македонската песна. Не насилно. Ти некако влезе што таму на бина како готово, освоив гласови, сега ќе развалам, ама меко пеење бара. Меко, убаво, нежно македонската песна. Не грубо. Прво, второ, контактот со нас како многу ти фали. Значи, покажи ни дека ја пееш песнава, мекамски од пеја, дикција ти фали, отвори уста убаво, секој зборче да се чуе, С, Ч, Т, К, Ц, све како што треба. Убаво, дај му душа малце на тоа, работи на тоа. Другото е, технички, ти си точен интонативно, ритмички си точен, меѓутоа, најбитната работа е таа, нели, да доловиш до нас, до публиката. Треба да работи на тоа. Да го вклопи во песната. Значи, да го даде. Како музичар, разбираш што ти кажуваме, нели? Најбитниот момент, да допреш до публиката, да даеш душа на песната. Не да се бориш. Како што вика Стојнец, избори со микрофонот малку. Ви благодарам. Повеле седни си. А во продолжение, кога сме за песната, кај вистинската дикција, кај вистинската емоција која што треба да разбуди секој артист кој што одбрал музиката да биде дел од неговиот живот, а заедно да живее со својата публика, токму една таква пеачка или артист како и да е, имаме во жирито и таа секогаш плени и со незиниот глас, меѓутоа и со незината појава. Аплауз за Стојне Николова, што и да пее, ке грми. Повели Стојне.
Аплауза, Стојне, остани, немој да си ми избегал. Добар, ни дојде Стојне вака официјално на сцена. Многу ми е драго што си тука со нас и драго ми е што работиш, работиш и само работиш. Од извори кои што се многу блиски до тебе, знам дека имаш две нови песни, ке снимаш и два нови спота и ке пееш на Рос. Све знаеш. Ти во детали. Може со овој, нели? Е, така. Уште еднаш добро вечер. Драго ми е и на мене што сум јас вечер во овде со вас, во улога на жири овој пат. Така е, ке пеам и на Роса, имам една исто балада, со малце поинаква тематика, се надевам дека ќе биде интересна и убава, ќе снимам и видео за истата и уште една побрза песна. Ќе има прилика публиката да ме види во нешто малце поразлично, ќе денсаме, ќе играме, ќе бидам во поинаква светло, што е за мене голем предизвик, бидејќи сакам да експериментирам кога пеам, сакам да експериментирам со стиловите, а сакам и луѓето да ме видат и да покажам се она што знаам и умеам. Затоа е некако и сцената, нели? Кажи ми друго нешто. Господ е дал се. Се си имаш. Што ти е најтешко која треба да станеш на сабајле? Што ми е најтешко? Да станам. Значи, поголема тешината. Кажи ми, дали се одонија што стануваш, го гледаш саатот, без разлика дали е навијан, дали треба да се разбудиш или се будиш природно, дали се одонија што веднаш станува и тргнува денот, или ти треба уште две, уште пет, уште три, па никого да не гледам? Кога алармот ке ми задзвони, се мачам да станам, пак онака, кога ке си станам, јас најубава ми е и одма станувам и одма јадам. Тоа никој не ми верува, ама одма јадам. Не и верувајте. Стојне, имаше настапи, турнеи, нешто оваа година, се очекува, се најавува. Минатата имам навистина доста. Бехме Австралија, Америка, Европа тука и да не зборам. Скоро секој месец сме, се случува и по два пати. Оваа година ја започнавме со настапи тука во Македонија и во Словенија бевме. Продолжуваме Англија, Италија, Германија и така натаму. Имаат прилика, нели, оние што ме следат и што ме слушаат, да ме видат на секаде низ градовите во Македонија, се дружиме навистина доста често, а сега од таму ми мафта Бован, тој знае со датумите. Слушай, менаджер е менаджер. Да, сега наскоро ќе бидеме во март, не знам која дата. На 30 март ќе бидеме во Германија, ќе се дружиме. Не е битно каде, ќе имаме објавено. Да. Ке ни кажеш после од место. Имаше сега една интересна случка, не знам, зборавме нешто за настапи и па тогаш на таа дата сме Германија, викам, кога тоа, јас не знам, па ти не треба да знаеш. Така, не, ти треба да знаеш, меѓутоа кога ќе дојде време. Е, сега јас тебе ти гледам во очите, меѓутоа кажи ми, среќна ли си? Да. Така, па дај Боже сите да се среќни. Стојне, ти благодарам, ќе те слушнеме уште еднаш, не веднаш, малку потоа. Повели, седни си таму и да на аплауз ќе ве молам за девојката која што кога ќе стане, прво што прави, јаде. Ете така, а ние продолжуваме понатаму и повторно со музика. Пред малку реков дека е магистер по фолклористика, дел од нашето национално музичко и фолклорно богатство, танец. Сашко Митев го поканувам овде на сцена, а ние уживаме во неговата песна. Аплауз за сите наши вечерашни гости. Сашко, повели.
Том сум на сцена заедно со надпреварувачите, знаете дека е сосема крајот на емисијата, меѓутоа предходно сакам да кажам. Да ги поздравам сите кои што ни пишуваат, кои што ни даваат максимална поддршка, а со зборот кој што го насочуваат кон нас, за сите заедно и со раце и со грла да се бориме за македонската песна, ни даваат енергија која што не следи и која што ја користиме додека сме овде на сцена, бидејќи си помислуваме на секој еден кој што ни кажал нешто. Голем поздрав до Америка овој пат ќе пратам, секако дека нема да ги заборавам нашите во Австралија, во Европа и секаде каде што ги однел животот по светот. А најголема поздрав ќе пратиме до луѓето кои што всушност да не беа, немаше да го има ни ова македонско талент шоу. Majestic Caravans, тоа е компанијата за производство на приколки, светски бренд, која што дава се од себе за македонската музика да живее и да трае, да се наоѓаат нови деца, и не толку млади, меѓутоа и мали, и сето тоа во името на македонскиот збор, кој што е испеан и отпеан. А како македонскиот збор вечерва го отпеа нашите кандидати, и дали тие завршуваат овде, или повторно ќе се договараме за термини, па ќе се организираат, па што ќе пееме, како ќе пееме, оваа моја дилема или ова моје прашање, веднаш ќе го одговорат членовите на жири комисијата. Најнапред одиме со Христијан со К, а потоа со Христијан со Х. Христијан и доаѓа од Скопје, има 31 година, Христијан Пешовски, и да слушнеме Сашо, што вели за него, Сашко повели. Христијан со К и Христијан Алексовски без В, така? Прилепченец. Прилепченец, да. Прво само за Христијан. Прво само за Христијан, треба да кажам. Секако. Голем успех, ти посакувам да се бавиш со пеење, да напредуваш, и меѓутоа пак ќе кажам, не ти е лоша и таа струка како физиотерапевт. Да или не? За следниот круг? Да. Така, не може да го вртиш па после. Стој не повели? Оф, леле. Тешка одлука, на вистина, бидејќи нијанси се во прашање и вкус се во прашање. Ако сакаат и двајцата се занимаваат со оваа работа, треба да се спремни да направат жртви. Ова работа не е така едноставна како што изгледа. Како велат луѓето, е, нон-стоп сте намирисани, дотерани, се смеете, многу ви е лесно. Не, воопшто не е лесно. Посебно во нашава држава, мала, убава ни е, све ни е супер, ама навистина е тешко и има многу жртви. И трнлив е патот до успехот, можам слободно да кажам. Ова беше како еден вовет. Инаку, и двајцата ми се супер. Еден по еден, прво еден за Христијан. Добро. Прво само, не само за Христијан, после за другиот Христијан. За Алексос. За првиот Христијан, за Христијан, да, од Скопје, Пешовски. К, да. За Христијан со К. Да. Ти благодарам, Стојни, и само ова да не го разберат гледачите како жалење, туку опис не е на реална состојба, не е на секојдневие твоје професионално. Да, им ја доловам нашата професија. Да ги предупредим. Така. Да ги предупредим. Во шест збора да им кажеш како ви е. Професоре, повелете за Христијан? Па ја сосема, накратко... Фала ви многу. Да, ќе кажам да. Мојсо. Благодарам. Леле, ама беше брз, професоре. Па се што имаше да каже предходно. Па да, па немаше да се каже не од преска. Стој не сакаше преска да каже да си најдеш менаџер. Многу битна работа во Шкопје. Бобан Мојсовски еден од менаџерите кај нас во Македонија. Сакаш да кажеш дека затоа си дојден тука да видиш млади таленти да најдеш. Епа како продукцијата, така, така. Продукцијата мора да се шири. Точно. Треба да работиме, нели? Со Анита треба да правиме песни. Треба да ги пеат и други.
Така да, е. Мој со продукција го заборив прес. Кристијан од Скопје, да. Четири да, честитки, го гледаме Кристијан и во наредниот круг. Ајде сега да слушнеме за овој јунаков што од Роса не се плаши, меѓутоа се плаши од нешто друго. Кажи ми од што се плаши. Како не ти текнува? Од јаки жени. Сега да има тука змија, да речеме, и да има лав. Од што ќе избегаш побрзо? Од змија. Добро, во ред. Сашко, повели. Кристијан Алексовски. Алексовски. 30 години од Прилеп. Кој што од Ситна Роса не се плаши, да. Благодарам, стој не повели. Ставајте во од Ситна Роса не се плаши, од змии се плаши, а жените понекогаш знаат да бидат како змии. Значи и од жени. Се шал. Да, се разбирам. Кажи фала благодарам. И страф ти, да, и благодарам да кажа. Професоре, повелат. Па јас сакам да му дадам можност да си оди понатаму, Христијан. Мојот одговор е потврден, да. Благодарам. Благодарам. Бовене? Христијан, да си се подплашуваш од жени. Повнимателно, малце. Малце. Малце, да. Оци се ти. Само да не им покажува дека се плаши. Е, така. Внатрешно. Ако видиш дека вадат ножиња, бегај. Или може би жената да си ја замисли, да си ја визуализира, кога ќе настапува, дека мора да ги допее до крај песните, да не ги сече. Замисли си и пее до крај. Ете така. Ви благодарам многу, ви благодарам вам. Ве поканувам и следната емисија да бидете заедно со нас. Ама ја не кажав дали да или не. И да кажеш и да не кажеш 3-1, така да, а меѓутоа повели. Работи на дикција, работи на све што ти кажаме. Плиз, може. Ви благодарам, значи, и за двајцата христијановци 4. Да. Среќа многу, работете и сето она што ви го кажаа членовите на жири комисијата, обидете се да го примените, не само да го слушнете, туку да ги послушате и да го насочите вашето време. Следниот пат кога ќе дојдете да кажат браво, значи на вистина има напредок. Поздраво Прилеп, поздраво Скопје, поздрав каде и да сте, сакајте ја Македонија и македонската песна. Се гледаме за 7 дена, пријатно.